Училишното ѕвонче и училишната атмосфера не може ништо да ја замени. Токму затоа новата учебна година и онлајн учењето ќе биде предизвик за сите, велат психолозите, но се чини најмногу за учениците кои посетуваат посебни паралелки. За нив и тоа како е важна социјализацијата и работењето со стручни лица. Навистина сметам дека за нив е многу подобро да бидат тука во училница, отколку да следат од дома, бидејќи структурата на учениците со посебни потреби токму во нашето училиште повеќе се децата од селска средина, од средина каде што ретко кој поседува техника за учење онлајн, а да не зборуваме за оспособеност на нивните родители да бидат присутни на компјутер или на лаптоп. Тоа е скоро во 99 посто случаеви невозможно. И додека се оформуваат начините за тоа како ќе се одвива наставата, за посебните паралелки досега нема никакви насоки, велат во училиштата, а родителите постојано прашуваат како и кога ќе се започне со школската година. Прашуваат секој ден, али не знаеме да, но не знаеме да дадеме одговор. Чекаме и ние одлука од Министерството, од општината, како ние и сите родители и учениците не знаеме како понатаму ќе иде. А ние сме спремни. Психолозите сметаат дека само онлајн учењето нема да има ефекти. Ниту учениците се оспособени за тоа, ниту сме ние подготвени како општество, заедница и како семејства да одговориме на овој предизвик.